Синдикати влада, рововска битка за поголеми плати. Никој не говори за продуктивност. Приватниот сектор не гледа кој од која партија, гледа дали е квалификуван за работното место за кое што му треба. Дали и како ќе биде дозволен увоз на работници кога ги немаме на домашниот пазар? Ние продуцираме кадри со високо образование, а ги немаме квалификувана работна сила. Спор со Софија, неспокој за македонците, со национал-патриотската реторика. Ова групација кои велат нема пригори, нема ништо корења ке јадеме. Дали се свесни што порачуваат? Леснотијата на тоа не кеме. Ја слушаме од таа естаблишментска каста на која ништо не и фали. Тие луѓе кои 20 години го цицаа буџетот на Македонија и на Европска унија, ширејќи проевропски дух, прозападен дух, денеска се првенци на антиевропскиот дух, бидејќи го секаат и осекаат промената на курсот. Свети Николе, универзитетска испостава на Русија и Бугарија. Бугарскиот универзитет денеска ја проблематизира целата политичка конотација токму поради ситуацијата која што се случува. Меѓутоа, според информациите кои што ги добиваме од овде, соработката е многу поодамна и нема потесна врска со политиката. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.